Системот мора да се консолидира и да реагира брзо и ефикасно, да не се случува откако МВР некого ќе приведе, набрзо истите да бидат на слобода. Вака министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски ја коментира изјавата на американската амбасадорка Агелер, која за убиството на 14-годишната Вања ги искритикува институциите. Министерот потенцира дека полицијата си го завршила својот дел од истрагата, а на прашањето колкава е улогата на МВР наспроти обвинителството во однос на неказнивоста, рече дека бројките говорат се. Инаку вчера Агелер во гостување на канал 77 порача дека не е време за политизација и дека институциите треба да се запрашаат што можеле да сторат за да го спречат убиството на девојчето. Кога говорев за неказнивоста на сите оние кои што ја пљачкаа државата, кои што го уништуваа народот во изминатиот период и беа главни во општеството без да носат одговорност и така натаму, кога зборував за консолидација на судскиот систем и така натаму. Сето тоа е нешто што мора да си го разбереме и да го прифатиме како состојба која што треба да се менува. За граѓанинот, што е важно? Важно е криминалците од првиот момент кога ќе бидат приведени кон лицето на правдата да има една траекторија во која што ќе ги гледаат и ќе знаат дека дошло до извршување на санкцијата. И додека странските амбасадори секојдневно ни кажуваат дека институциите мора да се средат и да функционираат нормално, партиите и денеска трет ден поред преку пресконференции се обвинуваат кој е виновен што повторно сме заглавени на евроинтегративниот пат. Виновникот има име и презиме – Мицкоски и ДПМН. Мицкоски ги понижи македонските граѓани и македонскиот народ. Откако пропаднаа и сите лаги со кои што го плашеа македонскиот народ, дека некој ќе ни го смени идентитетот, дека ќе сме се асимилирале и бугаризирале. Сега на граѓаните им е кристално јасно. Со ДПМН и Левица нема Европска унија, нема иднина. Високите европски представници сметаат дека Македонија не е спремна да ги започне преговорите со Европската унија не поради Бугарија, туку поради високото ниво на криминал и корупција во врвот на власт. Додека ги манипулираа граѓаните и се криеа зад европските вредности, во Македонија прошириа епидемија на корупција. Сршта на проблемот за ненапредокот на Македонија и немањето почеток на преговори со Европската унија е во немањето на правна држава поради владењето на криминалот и несправувањето со корупцијата. На денот кога требаше да се промовира дека земјава има хеликоптер кој е опремен да помогне во брз транспорт на пациенти од непристапни терени, наместо на промоција, медикоптерот, како што популарно се нарекува, ја имал утринава првата своја задача. Во близина на скопското село Буковиќ, ловџија паднал во провалија и ја скршил ногата. Преку ЦУК се организирале докторите и хеликоптерот кој наместо да тргне за Битола на промоција, прво го транспортирал успешно ловџијата до болница. Предходно по инструкции на докторите кои со итната помош не можеле да го транспортираат заради непристапниот терен, ловџиите кои биле со него му запалиле оган и го држеле затоплен да не добие хипертермија и сечеле и гранки во близина за да може да слета хеликоптерот. За среќа на ловџијата, во соработка со словенечката полиција, полицискиот хеликоптер е опремен за давање итна медицинска помош и пренос кој утринава требаше да има симулациска показна вежба на новата опрема. Хеликоптерот има медицинска опрема за воздушен транспорт, а ГОП 8 септември ќе овозможува искусен стручен тим за придружба на пациентот. На овој начин овозможуваме подобра заштита, како и поборш транспорт на пациентите до здравствените установи. Брзиот транспорт на пациентите е исклучително важен во ургентните состојби. Првиот час по настанување на критична здравствена состојба. Ние лекарите го нарекуваме златен час. Градоначалникот на Карпош, Стефчо Јакимовски, вели дека со илјадници амантмани намерно се блокира носењето на општинскиот буџет за следната година. Од ВМРО ДПМН пак го обвинија дека тој е одговорен за бетонизација на општината, односно за бизнис од 600 милиони евра. Катерина Капковска.
Продолжуваат блокадите и политичките препокувања во Обштина Карпаш. Градоначалникот Стефче Акимовски ги обвини советниците од ВМРО-ДПМН дека се против сите проекти кои се од значење на граѓаните. Покрај несогласувањето околу гласањето на новите дупови, Акимовски вели дека се довидува во прашање и носењето на новиот обштински буџет. Има луѓе кои што, ако видат среќни луѓе, се обидуваат или да им ја раѓосаат среќата, или пак да им ја украдат среќата. Токму такви се советниците од ВМРО-ДПМН и нивните соработници. Тие украдува среќата на средношколците, на кои што им субвенциониравме за полагање на возачки дозволи. Тоа беше еден навистина прекрасен проект кој го прифати и многу други општини надвор од Република Македонија. Гласа против стипендиите за талентирани спортисти од 8 и 9 одделение. Од ВМРО-ДПМН и денеска со обвинување за новиот дупка е Алумина. Според нив на овој начин се прави обид преку бетонизација да профитираат фирми блиски до власта. За 600 милиони евра чар за фирма на луѓето во власта, кој треба го обезбеди Стефче Акимовски преку дупот кај Алумина, со кој се предвидуваат кули до 35 ката, ќе се блокира цел Карпаш. Тафталиже ќе се претвори во тесто грло, како инфраструктурно, со целосен сообраќаен хаос, а за паркинг места да не дискутираме воопшто. За газата на Пуцко Петрол, чиј татко е пратеник на колицијата СДСМ ДУИ, да стави над 600 милиони евра во джеп, Стефче Акимовски не штеди зборови за напад кон ВМРО-ДПМН. Карпаш, заради бизнис интересите на власта, се претвара во бетонска джугла. За новите дупови во Карпаш реагираа и повеќе граѓански иницијативи кои се сомневаат во тврдењата дека ќе има зеленило. Јакимовски пак во неколку наврати уверува дека 50% од парцелите кај Алумина ќе бидат зеленило, а ќе се градат модерни згради како во Дубај и Чикаго. Тоа беше се. Пријатна вечер.